Има никој да ми помогне? Доктори? Немаме доктори. Ти си наркоман? Ама ова се Некој- деца 8 години. Правиме Деца мобет за 14. деца до 16 години. Реално психијатрија никој да работи. Како Со да има корисници. казна да работат. Ние имаме закон, меѓутоа немаме примена. Како они сакаат, кога сакаат, така ќе биде. Ако не сакате да работите со овие луѓе од кои што вие се плашите, оставете ги луѓето што сакаат да го работат, Да, тоа да. да го работат. Ова прво прашање, намалување на штети. Углавном као пракси, политики кои што се воспоставени се добри затоа што носат резултати. Сега прашањето е што ние ова е почната приказна 94-5 година со маска, тогашната хероинска епидемија кај нас 92 што ни се случи во 90-тите распад Југославија и навака, доаѓа, значи имаме реално голем проблем со хероин, значи со опијатски дроги, кои што начинот на употреба и инјектирање кај нас, и сега ако ги земеме предвид другите земји, како поминале со ова прашање, со колку има ХИВ, колку имаат проблеми други, а за разлика што ние се фативме некако на среќа порано и го стопиравме тој бран кој што требаше да ни следува. За среќа до сега бројката е дека ние немаме ХИВ позитивни корисници, кои што мислам супер. во однос на нашите знаења и Да, умења. Супер сме за разлика од сите поранешни југословенски републики, се држиме најдобро. До сега е така, Тоа е ќе добар видиме податок. како ќе биде понатака. Многу се променија тие работите од порано и сега. Луѓето се вајде истрошени, порано беа друга екипација 90 години, сега е 2020. Сосема е друга математиката и уствари ние изгубивме многу енергија како ХОПС, каде што пробуваме да изградиме паралелни системи, а не треба тоа да се прави, него треба да имаме соработка помеѓу граѓанските организации и државните институции. Тоа не иде баш така. Во некои случаи иде, али во повеќето не иде. Саш да кажеш дека треба да се најде заеднички јазик некаков, а не да се поклопиме во една. Па не би линија требале биде. да работиме истата работа, Да. мислам. Мислам дека ние имаме медицински дел. И мислам дека е смешно да имаме медицински дел, затоа што на крај имаме болници. Имаме, мислам, сега во ред ние ги правиме тие работи, али зашто зборуваме? Значи треба да биде, значи ние го лоцираме проблемот, го препраќаме лицето и он треба да се заврши работата понатака, а не да најдува на отпор. Така. Каде што кај нас се случува во главном. Што тоа подразбира? Пример, има некакви сервиси? Да, значи се нудат најразлични сервиси. Во случајов, нашиот дропин центар работи размена на опрема за инјектирање, чисти шприцеви и игли, заради крвно преносливи болести. Имаме медицински сервис, имаме социјален сервис и правен сервис. Се ова е мултидимензионален проблем и чисто шприцевите игли се само една 5% од целата математика на што е потребна еден корисник. Значи е потребна комплетна психосоцијална поддршка. Секако. Имам друго прашање. Ова се услуги што ги нуди ХОПС, нели? Да. А што е она што нуди држава, како државно здравство, што нуди за луѓето што употребуваат дроги? Дали имат информација, дали знаат? Од аспект на влошена здравствена состојба Да, или дали чисто... држава некако учествува во помагање на луѓето што употребуваат дроги? Значи, луѓето кои што употребуваат други најчесто се на метадонска или на бубренофинска терапија. Така. Јас можам слободно да кажам дека тоа е едноставно шалтерски систем, пошто за мене е нејасно и неразбирливо како луѓе може 20 години да бидат на иста терапија. Тоа е мое лично мислење дека тоа не е лекување. Во поглед на нарушена здравствена состојба кај луѓево најчесто кога доаѓаат, јас како социјален работник правам проценка дали треба секако во согласност со тимот, дали треба да се направи некаква придружба, најчесто се прават придружби. Поради тоа што многу е смешно, мислам дегутантно е дека некој треба да дојде со некој човек за да го прими некаде. Некој по представителен. Страшно. Покрај тоа што ќе го прими и што или ќе му пружи или нема да му пружи, ќе му каже дојди медицинска утре медицинска услуга, се чувствуваат сигурни со нас. Значи многу често се случувало да ми кажат Ивана дојди, биде тука само да вида дека имам некого. Мислам, тоа е тажно. И во тој момент се менува односот на докторот кога ќе види дека доаѓа.
Сакам да споделам, имаше една ситуација во клиниката за стоматологија. Отиде еден наш клиент, како лошо тоа звучи. Отиде човек, сакаше да си ги поправи зъбите и му рекоа, аха, ти имаш F11 или диагноза дека си на метадонска терапија, ќе си отидеш сега ќе си направиш HIV тест, ќе си направиш хепатит С, ќе купиш опрема за докторот и ќе се симнеш доле, тогаш ќе ти ги направиме нели потребните интервенции. Човекот го направи тоа, дојде кај нас потоа, разговараше со правните советнички, се напиша представка и многу е интересно што одговорот на таа представка е дека да, е заклучена дискриминација, но само во однос на плаќањето, односно во однос на трошоците. Ти си дискриминиран пошто треба да си ја платиш својата опрема. А не си дискриминиран затоа што Ти си човек. Да, затоа што ти си човек и затоа што докторот треба сите подеднакво да не, нели, да не третира дека сите сме од нешто болни и дека докторот треба сам да се заштити, а не јас како човек да дојдам и да си Јас може да имам HIV и да не знам. секако. Да. Апсолутно. Ја тоа сакам да кажам. И тоа е меѓу другото исто така услуга која што ние ја нудиме у Дропин центарот, бесплатно и анонимно HIV тестирање. А сакаш да ми кажеш дека докториве по дефолт мислат, ако си на метадонска терапија во случајов кој што збориш, по дефолт мислат дека ти си HIV позитивен, односно дека се поголеми шансите да имаш HIV. И HIV и Или хепатит С. HIV, или А од друга страна жирир ни кажува дека немаме HIV позитивен. позитивни, така? Апсолутно. Добро. Да. И друга, што знам, битна работа е што нашите клиенти, овие кои што не контактираат, реално имаат колку толку добро познавање на својата моментална HIV состојба, HCV состојба, како год си ги знаат, Туберкулоза. со што се соочуваат, за разлика од генералната популација која што не баш толку има поим на што они налетуваат како луѓе кои што не се во ризик толкав, да кажеме, не инјектираат. Другите се многу полабави, кое мислам дека е грешка. Сигурно. Во однос на здравствениот систем, што нашата држава нуди на човек кој што ќе каже во оден период, не ќе веќе да користам дроги и да имам работа со така. полиција, дилери и сето Така. тоа што го носи со себе. Сакам да ставам крај на тоа и доаѓаш и имаш ситуација да не се дискутира тука за твојот реален проблем кој е, него се дискутира само за твојот симптом како да се среди, тоест да немаш кризи. А тоа дека јас користам дроги, сум дошол и не е само кризите, вајде тоа што зашто користам јас дроги, на тоа не се обрнува внимание воопшто, едноставно гледа да ја заменат проблематиката од една со друга, тоест дилерите више не се дилери, сега се доктори, Така. истата буква е. И ти веќе не си зависен на тоа, на ова, сега си зависен на ова. Така. Се ова е до некаде правилно, ова не е правилно. Значи во случајов улогата на системот е да ги држи корисниците што е можно повеќе устонирани. Значи, улогата на системот до сега вака што гледам е да те држи на било кој начин. Мада тоа значило со субстанца и на сите други начини, на кои што се може да те држат. А добро, дечки, дали имате информација како се справуваат во странство во други земји со вакви проблеми? Дали е исто лекот метадон? На каква терапија преоѓаат корисниците? Дали приоѓаат на терапија? Кој е сега начинот? вака кога збориме за тематикава супер, меѓу другото. Сега, моментално имаме толку добри субстанции кои што може да лекуваме зависности од хероин. Значи каде што нас не ни се потребни метадони. Мислам, не викам јас да го нема, нека го има, топ, супер, све нека постои како алатки кои што треба да се користат во даден момент, али ништо постојано. Да нема таа константа на секој ден метадон без никаков крајна цел За да не нема. дојдеме до моментот се одвикна од Значи ова. све треба да сега- има почеток, Да. да трае и да има крај. Ништо не може да биде за секогаш и да се води како решение, бидејќи не е решение. Да, и тука всушност ти сакаш да кажеш дека метадонскиот третман кај нас се Лошо покажа- се води. Да, лошо се води и е всушност нецелосен. Значи, пристапот до здравствените услуги кои треба да се добијат преку метадонскиот третман на корисникот, тој не ги добива. Го нема. Тие каде Значи да се вие запишани имате на само картија, тие 10% медикаментозното делување. На целите 90% други ги нема, фалат.
Поради X причини, не викам дека докторите се криви. Не ни знаат повеќе, не ни имаат ресурси тоа да го направат. Со 5 доктори и 500 пациенти како да го направат, како да работат. Да. Прашањето е кога да почнат. Затоа што тоа вака е, затоа што вака се наследува нешто. Мислам дека во однос на зависноста поголем треба да се стави печат на работата со човекот, отколку на работата со супстанцата. Апсолутно. Субстанцата е окей. Тоа е 5 минутки. 23 сата и 55 минути имаш цел ден со човекот. Толку. Да, инаку јас пак сакам, пошто знам дека ќе зборуваш од лично искуство. Сето ова го кажуваш од лично искуство и дали тоа значи дека пример ти си на метадонска терапија и имаш потреба да разговараш со доктор или психолог или психијатар, сакаш да ги споделиш своите искуства од минатиот период, потешкоти и предизвици, дали низ годиниве тоа е едно од главните нешта кои отсуствуваше? Значи сега, на овие години, од оваа гледна точка, на јас сум сега, не знам што ќе биде за 3 недели, можам да кажам дека фала, не треба. Инаку се Немате сеќавам што да ми понудите повеќе. инаку се сеќавам на едни непријатни, да кажам, ситуации во 2019 мислам дека беше, кога малку повеќе последен пат се зборуваше за дисперзија на центрите, бидејќи не сите градови во нашата држава нудат третман за опијатска зависност, а тоа е еден од клучните предизвици кои го имаат корисниците и односно недостаток во третманот. Тука, освен што протестираа луѓе, ако не се лажам, освен што протестираа луѓе кои живеат околу локалните амбуланти, меѓу нив имаше вклучено и медицински кадар кој протестираше против истото, бидејќи да, и тоа е една од сликите која ни покажува дека и самото општество и ние не сме спремни за тоа. Ја многу, мислам, вака ќе се уфрлам, пошто многу е интересно што жителите од општина Карпош протестираа за дисперзирање на центри, а во 8 септември се дава веќе подолго време метадонска терапија. Во општина Аеродром се случи истото, а во општина Аеродром има приватни ординации каде што исто така се дава метадонска терапија. Мислам, ние како нација генерално не сакаме да дознаеме некои работи, да научиме нови работи и полесно ние да им ставиме забрана, да почнеме да ги дискриминираме. Значи, не сакам да знам ништо ново, не ме интересира. Јас сум Моето дете тука си игра. Да, мислам, Меѓу другото и тоа е целта на подкастов, да чујат повеќе луѓе за проблемите кои се случуваат точно. и да не го фрламе тоа на страна како под тепих да го ставаме, пошто ништо не правиме така. И супер е да се, мислам, окей, да се потенцира дека покрај тоа што ние даваме упрема за инјектирање, истото луѓето ни ја враќаат. Значи тоа е и поентата, искористената опрема ни се враќа во центрите и потоа ние ја носиме и ја гуриме во дрисла. Значи тоа е целата поента и многу често се соочивме со моментите дека имаат од соседството луѓе со расфрлани игли, шприцеви и така натака. И ние кога ќе пробаме да го објасниме тој момент дека тоа ќе се случи да не сме таму. Да. Меѓутоа е супер што сме таму, па можеме да дојдеме и да ја собераме. Сега не, тоа не е окей. Лошото е што вие сте тука и ради вас тоа се случува. Мислам, има луѓе кои што се 50 години веќе возрастни луѓе кои што се на терапија и долгогодишно инјектираат, значи тие луѓе не се од Уганда донесени. Да. 50 години се тука, значи се во соседството. Да бе, тоа е наш комшија, наш братучет, наш седно другар. Ние треба да изнајдеме начини за да им ги подобриме, значи вака, повеќето опции не се проблем. Помалцето опции се проблем, бар јас така ги гледам работите. Тоа што ние делиме шприцеви игли, значи тоа не може да биде проблем. Може да биде само плюс. Така. Во целата прика, затоа што кога ги нема, не е дека нема да биде проблема. Заради тоа и ние постоиме дека се десил проблем. Не сме го креирале ние проблемот. Да, тој проблем представува тоа што кога некој има кризи и има потреба Да, начинот на конзумирање е различен, значи едноставно нема да, значи кога човекот сега вака кризи, да го објасниме моментот за да им биде појасно на слушателите зашто правиме муавет. Значи, кризи е состојба каде што физички не сте добри, а внатрешно душевниот мир ви е тотално нарушен, тоест имате
панични напади или анксиозност нон-стоп. Постојана анксиозност и панични напади и физички сте болни. Грип пута 10 со многу лоши панични напади. Сега вие за таа состојба да ја надминете, тоест да влезете во онаа нормала, што се вика, сите како што се нормални луѓе наоколу, да ги наречеме нормалните, пиете терапија, да кажеме, и се стабилизирате. Сега, тоа е само, мислам, првиот чекор. Вториот, после, понатака треба да се работи. И самото инјектирање си е своја зависност, како игломанија, и, значи, Иако сме сега ние да, четворица, треба... тука четворицата е добро да користиме собствена опрема, мислам да ја секако. менуваме како што се значи, случувало тоа во минатото. Секако, затоа што ако имаме еден шприц, нема само еден од нас да го употреби. Ако сите ние зимаме. Најсреќен оној прв што ќе го употреби. Да кажеме. А последниот е најнесреќен, нали тоа е тоа, нели немаш, тоа се условите, се снаоѓаш. Така сме, така функционираме. Значи треба да постојат опции. Сега во однос на, значи да, луѓето се боцкаат, прават штета на своето тело. Секако треба да се работи со нив. Дисперзираноста, ако го има насекаде, ќе е многу подобро. Кога нешто има насекаде, мислам многу полесно и пристапно. Можеш да го гледаш клиентот секој ден, човекот, можеш да видиш како напредува, дали иде подобро, дали иде полошо, ако иде полошо да реагираш, а не да не реагираш никако. За тебе работата е само од метадонот. Тука е проблемот. И после да си има лошо мислење за самата субстанца, дека она е проблемот. Значи субстанцата не може да биде проблем, тоа е смешно, предметно е. Предмет и предметот не може да биде проблем како тако. Било која крајност е опасна. Во случајот ако нема никакво решение е проблем, ако има решение кое што го зголемува проблемот, исто така не е добро. Значи треба нешто да се најде баланс, некој и да се раководат работите. Дисперсираноста за мене е единствена успешна опција вака за метадон с подигање, али и доктори. Немаме доктори. Реално психијатрија никој да работи. Како да има казна да работат. Да. Имам такво чувство. Да, и така го доживуваат. Казна дека ако ги испратат да бидат доктори во метадонскиот центар, дека има казна, има. Вајда фидбекот е спор, али фидбекот е спор затоа што ставено зависниците сами да склопат. Значи да поминат 20 години да они донесат разумно решение. Бидејќи овие 20 години никој не мене па баш ми е логично тоа да биде предизвик поише, ама да, па и вака него наоѓаат, не знам. Вајда системската поставеност на нашите институции се такви да кој го дојде на власт ги менја поставите. Значи он доаѓа се носи своји луѓе, тие своји луѓе се носат своји луѓе, едноставно станува уверено во тоа, повеќе пати за жал. И дури некој да има идеали се демотивира и значи не може. Не може ти да си подобар од директорот. Мислам не ти се прифаќа тоа. Да, идеш казна. Да. Не важи, да. Така е. Подобар од директорот секогаш можеш да се. Мене ми е на пример драго што интернетот постои, што се отворија малце границите и што знаеме за работи како и Богаин, што ја мислам, не знам доктори дали слушнали, уште не размишљаат за ајуахаска. Ние не работиме на тие работи. Значи докторите, мене ми како може аз да ги знам, они да не ги знаат. Ти си наркоман? Не. Како така? Значи извини. Да, али се ние што треба да правиме? Да си носиш табличка кога ќе излезеш од тука да знаете за обиколот. Се зезам сега. Мислам дека изгледам така да му заобиколат, не треба табличка. Без табличка нека функционира. Светам. Си дошол тука малце не вака како мине дотеран, руки дотеран сум ја вака изгледам дотеран. Да. Видиш ти не дотеран како изгледам. Шегата настрана, дечки. Сакам да не кажеш Ивана која си ти. Значи која Ивана, односно станува Ивана, доаѓа во ХОПС и тоа што значи што работи Ивана во ХОПС? И од кога? Во ХОПС сум 9 години. Работа во сите програми што може да бидат во ХОПС. Од терен деца, од асистент за размена на опрема, од теренски социјален работник, од социјален работник во Друпин Дуња, координатор, па социјален работник Срекина. Да, ма треба да се каже дека овие сите се различни работи. Да. Иако социјален работник си стои, ама сите се различни групации, се различни апсолутно, потреби. Да, значи сите си имаат своји активности, сите си имаат своји некои си, нели, одговорности и имаат сосема различен пристап. Различен е пристапот да си социјален работник на терен, различен е пристапот да си социјален работник со деца кои што користат други. Мислам, тоа е језиво, тоа ми е една болна тема. Баш се бајле го се подсетував на времињата
и прочитав еден податок дека и народниот односно невладиниот сектор и народниот правобранител многу често апелираа до властите наши дека нема никаков третман за лекување на деца кои што користат психоактивни супстанци. Во 2019 година преку работна група е доставен предлог за да се формира програма за лекување на деца кои што користат психоактивни супстанци и денеска сме 2023 и ништо се нема сменето, а сведоци сме дека све повеќе млади луѓе се користат. И има луѓе кои има млади деца кои што нели сакаат да се лекуваат. Интересно е што кога го работавме теренот деца, најчесто контактиравме со деца на улица, деца не затоа што само они користат и дуваат лепак, нели така народски речено, него затоа што се они највидливи. Највидливи се на улиците и први можеш да ги видиш. И најдостапни. Најдостапни се. Мислам, тоа беше стварно една битка. Имавме тогаш соработка, сега не знам колку е тоа сменето, сега го нема тој терен деца, сократењето на средствата, пошто нели не е битно. Контактиравме За нив мајка им татко им не се грижат, вие ќе се грижите. Така, апсолутно, мислам Нели? прво беше многу голем предизвик како да пристапиш до нив. Кога ќе пристапиш до нив, многу е битно, тоа се деца. Да прво да пристапиш со родителите, пошто се малолетни лица, дали они се согласуваат, да им бидеме продолжена рака во процесот на некакво си лекување. Единствено што правевме, одевме во клиника за токсикологија, таму ќе ги изчистат децата. Ова се деца 8 години. Значи не 10-14. За деца до 16 години, пошто од 16 и до 18 веќе може да биде на метадонска и небубрена физичка терапија. Правиме муавет за многу мали деца. Ивана, како реагираат, ме интересира нивните родители на ова? Секако не е лесно. Сигурно не е лесно, далеко е лесно. Не сакам да зборувам за свеста на родителите, не кем да навлагам воопшто во таа цела приказна, пошто не сум психолог, психијатар, сум социјален работник. Да. Како реагираат према вас, ме интересира? Према Дали нас? гледаат како некаква помош или како... Да. Апсолутно. Значи, они мислат, баш ке се навратам на муабетот на Жарир, одговорностите, значи одговорноста на граѓанскиот сектор и одговорноста на државните институции е многу голема. Значи, ние не можеме да одлучуваме во име на некоја државна институција. Така. И они буквално гледаа помош, поддршка од нас. Често ние немаме волшебно стапче, значи одиме и нас не враќаат. И тоа е решението, да се отиде на токсикологија, да се испере желудничето. Мислам, јас уште не знам како живеам со целата... Имавме едно дете, го однесовме во Симпо. Тоа е нели заводот за деца со нарушено ментално здравје. Ке ми простите ако малку со називот никако не успеав да го запамтам. Му направија ЕГГ на глава. И во мозочето имаше црни дупки, буквално физички црни дупки. И со тоа дете ништо не се случи. Тоа дете е се уште на улица, сега веќе користи хероин, користи метадон, веќе е и полнолетно и која е сега поентата тоа дете да се запише на метадонска терапија? Затоа се изгубени животи. Буквално. Значи ние збориме 10 години се поминати, од 8 години станува 18 годишен маж се. Да. Значи вака, еве например јас како родител ми интересира да ми кажат јас како родител кој можеби се соочува со можноста да некој од неговите деца можеби употребува психоопијатни супстанци, психоактивни, извинете, мислев конкретно на опијати можеби употребува, но еве можеби употребува и од опијатите се не се толку баш да, присутни, најверојатно употребува од денешниве модерни други, модерни се можеби за нашата држава, иако никај нас не верувам дека модерни можеме да ги кажеме, бидејќи јас од кога бев дете некои работи се актуелни и се уште. Што можам јас да направам, односно каде да се упатам за 14-15 годишно дете во државна установа, што може да се случи?
Има некој да ми помогне? Од совет, преглед, третман? Вака, од мое лично искуство, најискрено би ти кажала не. Најискрено. Добро, не, да, најискрено тоа ни се треба, спорим. најискрено. Значи, Најискрено кај ти се кажам, спориме. не, гледај да си го однесеш негдека, прво седни со него, разговарај. Прво на човек не можеш да му помогнеш ако сам нека да си помогне. Така е. Што е, Ма дали тоа е без дете. оглед Еве, нели дете. пристапот на родителите Така. често е дека тоа е дете и нема Секако. појма. Да, нема појма, ама ваljda ета гледаш има користи некои нови други што поише родители не ги знаат. Значи, вака објективно некако би требало дека уди редоследот на матичен лекар, до упат, до психолог детски, кога ќе отидете во детска клиника, ќе ви кажат дека детските психолози не работат со Зависност. деца кои што употребуваат дроги, и затоа пак и објективно и субјективно ќе ти кажам немаш кај да се обратиш. Жално. Да. А дали сте имале случаеви на да се јават или се појават кај вас во центрите успаничени родители кои ги уловиле своите малолетни деца, пример да употребуваат марихуана, односно трева, канабис, како да го кажеме, ганџа, не знам, пробувам да сум во тек со сите различни имиња и при тоа помошта да ја побарале во метадонскиот центар, бидејќи слушнале дека е центар за лечење зависности. Дали сте имале такви искуства? Значи, ние имаме клиент кој што е сега, леле пак клиент кажав, Добро. Добро. кој што е сега 33 години е запишан на метадонска терапија од свој 18 затоа што едно нешто правила, тоа е пушел трева. И самите доктори го примиле на метадонска терапија? Да. И сега он за да се излечи од пушење треба зима метадон. Изима многу метадон. Да, ама вие мора да разберете дека Он веќе се лечи од себе и од сите околу значи него. вака корпата на дроги, грешката моја да кажеме во минатото како мало дете е што дроги. Дроги е едно зборче што опфаќа многу работи, многу различни работи кои што се многу различно Да, спротивни. прилично општо е, како се кажат. И поради тоа имаме вакви проблеми, затоа што дрога канабис, дрога хероин, дрога хероин метадон, али дрога канабис никако метадон. Затоа што правиш голем проблем. Е кај нас додека да се воспостават правилата, додека да ги отворат очите, има многу луѓе кои што Дали тоа значи Стана дека на кај нас метадон. се практикува која дрога и ти да си зависен, дека тебе те лечат со метадон? Значи во главном сега никако не те лечат. Може да Добро, да инфузија речеме некоја, претходно. а ако слушнат дека си користил хероин било кога или трамадоли, или си имаш пробано метадон, завршаш на метадон. Тоа е тоа. Каква решение? Тоа е твојот дострел во Ние животот. во Македонија е многу жалосно што ние немаме. Порано имавме измеѓу двата метадонски спрата во кисела вода имаше како го викавме? Детоксификација. Детокс. Така. И фала Богу имаш. Сега ни тоа го нема. Ние немаме, значи во државава сакаш да идеш да доставиш супстанци, сакам еве да оставам метадон. Немаш кај да одиш. Сам доставам метадон, државна окей, си имај метадон, За лечиш. државна институција ви кажувам, немаш каде да се обратиш. Значи немаш каде да одиш не да легнеш нешто. Луѓе, помогнете ми. Шалтерот денеска Да, не да, работи. чар. Продолжете Да. на шалтер 12. Е сега можеш да одиш во манастир. Значи тоа се тие опции што се пројавуваат. И сега да некој ќе се најде во манастир, може некој друг не може, има одбивност. Како? Значи треба да има поише, треба да има и манастир, треба да има и државно, треба да има и све. Едноставно. Има И- терапевски заедници, Да. меѓу кои што имаш и да си платиш сам. Кој е пак за одредена група Така, луѓе кои може да си секако. ги дозволат тие Значи во средства. главном слободата кај нас и тоа изборот зависи од пари. И добро, и идеш на приватна, одиш во приватна болница, на приватно лекување. Кој е начинот на кој таму те лечат? Што се случува таму? Што е поразлично од државно? Само влезот е многу полесен Добро. и те третираат на некое повисоко ниво А дали е како, влезот лесен? како индивидуа. Ама терапијата иста е? Јас сакам друго да прашам. Јас сакам друго да прашам. Само Дали е се влезот осекаш како лесен? човек. Да, бе, да, јас. Ти вика господине Да, седнете, бе, не ако чекаш велете два ти вика сати. држбе. Да, да. Ајде и тргни се Не од се тука, дери, кај да. си дошол сега. Така, Добро, тоа си го бе. плаќаш уствари. Не, сакам друго да Во прашам. Дали е баш скринскот. така лесен затоа што сум слушнала дека има тераписка заедница во која можеш да платиш да влезеш, но претходно треба да си доста чист. Не, добро, А, значи тоа све е тоа добро, си зависи. Значи за секако, за тоа ни требаат поише опции. Значи во главном ако збориме за
во Струмица Покров, значи не. Смада таму и со метадон те спуштаат секако, али треба да платиш. И сега ако немаш 300 евра, проблем, тоа е месечно. Значи имаш рето, каде што не е битно вајде на колку си и што си, одиш и таму нема лекови, има работа, се грижат за тебе луѓе, али е подругачие. Не знам сега како кај нас е, докаде дали работи уште така функционира како порано или не. Не сум запознаен. Имаш манастир, колку што знам, а друго државно нема. Освен медикаментозна Значи, повторно- медикаментозно решение. Да, значи сето лекови. тоа што се нуди е од граѓанскиот сектор, всушност. Углавном, па да, може да се каже. У најмала рака произлегло од тука. Како идеја. Добро, неколку пати го спомнавме манастиров. Ме интересира каков е таму пристапот, како таму луѓето се лечат, да речам, како се справуваат таму со зависноста, значи, што се применува таму. Па не е дека има некаков некаква програма. Така. Значи, да, се пријавуваш, нели не треба во тебе да имаш никакви субстанции, трамадол ретард е која што ви ја дава отецот, кој што е задолжен за лекарства и толку е углавном, секој ден молитва во 5 саба или во 5 поручок и тоа јадење имаш, подкривна глава, ако ти треба разговор, ке поразговараш со некој од монасите и толку во Значи, главном. тоа е начинот, Да, значи Молитва, тоа. дисциплина Да. и самозадоволување со минимум. Океј, може и тоа не е лошо. да, не е далеко од лошо. Се што се Постои нуди- како опција, Да, да, така да е окей. Има супер. луѓе кои што се Да, покажале се доста покажало многу супер успешно. Кај доста луѓе. Да. Кои што изгубиле таа дисциплина, структура и така натака. Да, сме слушале, сите сигурно имаме приказна за некој близок што отишол у манастир и што... Секако јас сум се бил во излечи. манастир, сум поминал така да ми е јасна математиката. Така. Еве да ја замислиме дека јас нели повторно како млада прекрасна мајка. Некој од децата нешто прави, ја можеби и не знам што прави и дали може да се обратам во ХОПС. Мислам дека дува и мислам дека Да, бе, потребува тоа се некакви случува. стимуланси, дали би било правилно да се обратам во ХОПС. Да. Како вие би ми помогнале? Да. Да. Може И да ми ќе кажете? поразговараме. Секако може да ни се обратат. Ние ги упатуваме до Центарот за рехабилитација и ресоциализација на ХОПС, кој што имено е еден во Македонија и нема таков. Значи, во Центарот за рехабилитација и ресоциализација на ХОПС може да се дојдат слободно, да си направат муавет за психолог, да си направат муавет за психијатар, за да ја видат ситуацијата и понатака, да си ги Тие преземат услуги, соодветните извини, само чекови. не се наплаќаат, нели? Сите услуги кои што ние ги даваме како организација се тотално анонимни и бесплатни. Мислам дека тоа е многу важно да го слушнат. Да, значи луѓе што сите луѓе кои што доаѓаат кај нас имаат шифри кои што може да се ги направат и сами, кои што ќе им бидат полесни за памтење и тоа е тоа. Значи не даваат никакви лични информации. Тоа е многу битно да се зачува цела доверливост, анонимност. Да, не на интересираат услугите. имење и Воопшто. презимење уствари. Да, тоа е мислам дека многу важно, Да. посебно на оваа тема која станува збор. Супер што е така. Да, не бараме лични карти ни здравствено. А јас би сакала само уште ништо да допрашам, бидејќи не го спомнавме, а мислам дека би им било полезно на млади луѓе. Дали може млади луѓе кои се биле по никаква случајност или не случајност претресени, уапсени поради различни причини, дали може вас да ви се обратат исто така, зборувам не може би некако Жарири Ивана, меѓутоа дали може во ХОПС да се обратат за некаква помош или дополнителна информација околу тие нивни права? Да, секако ние си имаме правни советнички кои што исто така нели си работат во ХОПС и може да се обратат апсолутно. Ги има броевите и на официјалната страна на Facebook, ги има броевите и на сите веб страната, социјални. на сите социјални мрежи. Има правни советнички кои што ќе одговорат на прашањата. Да, ова е битно баш сега, нели се прават претреси. Да, тоа сакав да прашам, сакав да го чујам вашето мислење. Во последно сега- време е многу актуелно тоа. Моето мислење Што со тоа? Што мислите вие дека се постигнува со тоа? Дека се намалува луѓето помалку се Северен допираат? Скопје заплени дрога. Да, лично, Да, мојот да, највака личен Да, став најлично. е играчки. Играчки. Играчки за мали деца, значи само да кажеме дека нешто работиме, реално, значи тоа е збориме ние за викенд.
Значи збориме ден кога сакаат луѓето возрастните луѓе здраворазумни да излезат во град и да се забавуваат на начин на кој што они ќе изберат. Тоа сигурно не се дилерите. Тукаш вие што ќе ги фатите се у кафичеве со 0,2 центи. Значи апсете ги дилерите. И толку. Мислам, проблем голем. Мислам дека страв малце тренирам строгочу на Мислиш дека резултатот е тој страв? Да, ништо никаков резултат немало. Нешто нема. суштински, Да. нешто не се менува Не, ништо апсолутно. Но тука веројатно постапките како постапува полицијата по тоа што може да се слушне, нели? Трагично. Да, трагично, значи укажува дека они немаат елементарни познавања или свесност за тоа дека можеби некој ако е под некакво дејство на некаква субстанца и при лош пристап може да Направиш голем проблем. односно значи траума. Да, ли он они Која не директно влијае размислуваат на на тоа. психофизичкото Нема, ти тоа си го здравје. заслужил. Ти тоа си го заслужил. И он е лице на правдата на, нели, дадена му е вако Да, но не е за- джела, тоа- Па, не размислуваат за сите работи кои што постојат и кои све можат акции, какви реакции носат. Се плашам дека тоа ќе се случува и се случува и луѓе, мислам, смешно е дека се носат луѓе со 20 центи амфетамин во станица, ти не гониш и цела вечер, со после тоа судови, Да, казни, меѓу време влегува, значи кој знае прекршочни, колку, нели, да. а реално гледано, значи ништо не сте направиле во однос на ако збориме за нашето здравје, ако некој се грижи. А не изгледа дека некој се грижи за нашето здравје, зашто ако се грижи не треба така да настапува. Да, но сигурно сум дека Хопс во изминативе 25 години постоење, веројатно и ти си имал искуство, и Ивана, веројатно сте имали искуство, барем да слушнете за ваши колеги, ако не и вие да работите со тие службеници кои треба да постапуваат утре, веројатно имало поминувале обуки и се никако не сакам да верувам дека е се тоа само на себе така оставено, дека едноставно е личен избор како полицијата делува, дека Секако. Значи вака се. дека они Извини, не знам дали Ивана, немаат предзнаења во доволно однос на или ова, не се значи ние ако зборуваме за порано како се однесувала полицијата 90-ти години, како се однесувала до 2020 е една приказна, и од 2020 навака е друга приказна. Значи на почетокот страшно, 90-ти години. Беше реално, не сакаш да те фатат полиција, ти да бидеш корисник на дроги, затоа што тука ќе бидеш малтретиран, тепан, понижуван на сите можни начини, заради нивно исклучиво амјузмент, забава на самите полицајци, дека не гледам кој е другиот, што друго би извадили информации. А после тоа со работата на Хопс вршевме притисоци, се променија малце работите, почна да бидат почовечни. И ова сега што го прати за мене враќање назад 100 години. Влегување по журки, тресење, претреси и глупости. Зашто све убаво знаат кој е дилер, како е дилер, кој продава, што продава, од каде доаѓа, све тоа се знае на денешно време, многу повише него ние што знаеме. Повеќе знаат. И мислам дека е грешка вака што се водат работи. Имаше промена, за жал сега мислам дека малце иде назад. Пак се враќаме назад, значи. Мислам тоа е моето гледиште, Да. кое што можда ќе се изненадам. Јас имам уште едно прашање. Зошто е важно постоењето на овие програми? Зошто е важно всушност да им зборуваме на луѓето за пристапот до здравствени и социјални услуги за луѓето кои употребуваат дроги? Зошто е тоа важно? Зошто е важно се тоа да обстои? Важно е затоа што кога ќе дојдат 10 луѓе во центарот се насмејани. Важно е затоа што кога ќе влезат у центарот ќе кажат сакам само на вас да ви го кажам ова. Важно е затоа што чувствуваат ветер во грбот за било каков проблем кој што го имаат и имаат на кого да се потпрат. Битно е на човек кога сваќаш, кога самиот не гледа излез никаков, во тој даден момент да си каже дека има некоја организација и некои луѓе што може да му се обратат, а да не му кажат бе што се дрогираш се, а ти ако си се дрогирал, тоа е твој и пркај работа, толку.
Значи, континуираната злоупотреба на дроги доведува до нарушување на здравствената состојба, доведува до висока невработеност кај корисниците на дроги, доведува до сериозни здравствени импликации каде што им треба државата за да ги поткрене. И сега во такви ситуации ние од почетокот на ковидот се соочивме со континуирано одбивање на решенијата за туѓа нега. Значи, луѓе кои што користеле туѓа нега неколку години, помош и нега од друго лице, кои што користеле повеќе години, која што користеле повеќе години тоа право, сега им е одбиено со истите документи, истата медицинска документација, и неподобрување во нивната здравствена состојба. А има ли образување зошто на кој основ се одбиени? Нема основ. Решението што го носат е сувопарно, чисто пишано е дека одбиено поради затоа што комисијата сметала дека не го исполнува тоа право. Доле си имаш правна полука, простор за жалба 7-15 дена, сакаш, некеш, тоа е тоа. Се поднесуваа представки. Сега, пред 2 дена се слушнавме, една представка е усвоена и од страна на комисијата за туѓа нега беше одбиен и сега му е прифатена и тоа е супер. И ќе се надоврзам на прашањето зошто постоиме. Ете, можеби ова е едно мало делче зошто постоиме. Да, нашата работа е вакви мали задоволства, наши фидбеци. Мали победи. Мали победи. Што се многу важни. Се многу важни. Али би требало сега институционално оние више да склопат. И сега не ние пак за ушеден истото тоа и за ушеден истото тоа. За жал, затоа што нели програмата за ХИВ, колку што можам да разберам, Буџетот е намален. Намален е буџетот и 2 пати. На 50% ше 50. Значи воопшто се прашуваме дали има потреба да постои? Па Не потреба Ако има, си ама нема закачиш нешто, желба. ако си закачиш нешто, ти си крив, мисли моја. Потреба има, ама нема желба очигледно. Мислам, ја не разбирам, ако не сакате да работите со овие луѓе од кои што вие се плашите, оставете ги луѓето што сакаат да го работат, тоа да го работат и откачате се. Нашата награда, така да ви кажам, после колку 25 години постоење, немаме ни еден ХИВ позитивен корисник на дроги. Програмата ни се вика ХИВ превенција помеѓу луѓе кои што инјектираат дроги. Имаме 0 корисници со ХИВ и они нас не казнуваат, не викаат дека па вие Јас го чув министерот кога кажа дека се луксузирате. Океј, се луксузира. Да, би сакала никогаш и тој луксус ако може да ни го Па објасниш, затоа се бидејќи јас дрогираме. сум љубител на луксузот. Кога се дрогира? Да, ама јас разбрав дека одите по скапи тренинзи, по скапи хотели, плаќате скапи кири, има И тука. бифтеци. И бифтеци, Тие бифтеци. сме. И патни трошоци. Патни трошоци кај се Све. 5 литра нафта. требаше подкастов во Њујорк да го снимаме, али не што не Секако, искочи. секако. Затоа решив Да, бе пасош од мене. Може да вториот.